U Dnevniku na regionalnoj televiziji Odvak je gledate. Во Охрид експертска школа на НАТО за борба против ИСИС. Дуј е подуцена од специјалното јавно обвинителство и притисок од амбасадата на Соединетите Американски држави. Детали и фотографии објави новинарот Васко Евтов во емисијата во Центар. Започна изградбата на затворениот пазар во Охрид. Во Охрид ќе се одбележат и 100 години од поставувањето на првата електрична светилка. Од денеска учениците од Свети Климент на Охридски добиваат топол оброк. Со дефиле на маски и костими, учениците од основното училиште Свети Климент Охридски денеска го одбележаа денот на шегат. Во четврток прекина во водоснабдувањето од 5 до 17 часот. Жителите на Лабуништа, жител на Лабуништа лажно нудел чешки државјанства. Комеморативна седница по повод смртта на професорката Јованка Лјатковска. Во Дневников избор на вести од светот и спортот, останете со Одва телевизија и веќе трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Заканите за радикализација на ИСИС преку кибер просторот се реални, напредна НАТО школа во Охрид. Започна изградбата на долго очекуваниот затворен градски пазар. Вучич победи во првиот круг од председателските избори во Србија. Ова беа само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме поопширно за истите, но и многу повеќе во Дневникот на регионалната Одва телевизија во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Во Охрид отворена напредната школа на НАТО на тема борба против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот во регионот на југоисточна Европа. Во наредните 5 дена, предавачи од повеќе земји членки на НАТО и од регионот ќе дискутираат за начините како државите да се справат со растечките закани во сајбер безбедноста, односно во насока на намалување на радикализацијата кај младите луѓе што се регрутираат во ИСИС и слични терористички организации. Сајбер заштитата од нападите на ИСИС и во целина сајбер заштитата е мощно значајна, изјави министерот за одбрана Зоран Јолевски од Охрид, каде започна напредната школа на НАТО на тема борба против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот во регионот на југоисточна Европа. Јолевски потенцираше дека регионалната соработка, како и соработката на сите институции во рамките на една земја, е необходна со цел соодветно да се реагира на овие напади. Соработката е особено значајна, бидејќи предизвици се големи и заштитата од дерадикализација, дерадикализацијата на младите луѓе е мощно значајна. Така да експерти од Македонија и од регионот оваа недела ќе ги споделат најголемите и највисоките искуства во оваа област. Подготвени сме, ние имаме и наши предавачи кои ќе говорат на оваа конференција, на оваа школа. Меѓутоа, потребата од размена на искуства е мощно значајна во оваа област и сигурно сум дека после овие 5 дена нашите експерти станат уште подобри. Јолевски додаде дека не треба да го гледаме само ИСИС како закана, бидејќи сајбер заканите се во сите сегменти на општеството и доаѓаат од различни извори. Според министерот, неопходно е перманентно да се работи на зајакнување на одбраната од сајбер нападите. Имаме и криминални тука групи кои што ги користат овие сајбер напади да добијат одредени финансиски бенефиции, да добијат информации од бизнис заедницата. И така натаму, да, перманентно е потребно ние да работиме на развивање на стратегии, на јакне на капацитети за справување со овие закани. На собирот во Охрид, што е трет настан од тој вид, учествуваат представници од безбедносните структури на 15 држави, воглавно од регионот, но и од Соединетите Американски држави, Турција, Италија и Израел.
Демократската унија за интеграција и лидерот Али Ахмети се подуцена на специјалното јавно обвинителство и притисок од Американската амбасада од Скопје да коалицираат со СДСМ. Ова беше истакнато во вчерашната емисија во Центар на Васко Евтов, каде гостин беше Љупчо Пелевски, поранешен председател на градската организација на СДСМ. Во најновата емисија во Центар, уредникот и водител на истата Васко Евтов објави фотографии од средбите на Дејвид Стивенсон, кој што е политички советник во Американската амбасада во Скопје и кој доаѓа на таа функција некаде во јули 2015 година, со подпредседателот на СДСМ, Дамјан Манчевски, Бујар Османи и Артен Грубиот Дуи. Тоа покажува дека делуваат на штабски начин, дека тие две политички партии под покровителство на господинот Стивенсон се подготвуваат за завршен удар, за формирање на таа коалиција помеѓу Дуи и СДСМ. Дали тоа ќе се случи? Јас тешко верувам или воопшто не верувам дека е возможна една таква политичка разврска, но тоа не значи дека Американската амбасада нема да направи се да биде формирана таа влада помеѓу Дуи и СДСМ, вели Евтов. Љупчо Палевски, пак поранешен председател на градската организација на СДСМ, смета дека целата координација е на политичкиот советник на Бејли. Целата координација е на политичкиот советник на Бејли. Он е координаторот и, да не кажам, проект менеджер. На целата операција? На сите овие 67 подписи. Што се дадени? Да. Дала дека и оној условно речено пут што се направи во Дуи, некаде 28-29 јануари, што ескалираше со неприфакење на Дуи да биде во коалиција со ВМРО ДПМН, преку туа тарифи го има одработено господино Стивенсон. Ја би бил уште подиректен. Дуи се наоѓа под уцена од СЈО. Има неколку предмети и се ја буквално се користи за политички инжиниринг и прекројување на политичка волја од избори. На ставот на Евтов, дека и оној условно речено пуч што се направи во Дуи некаде 28-29 јануари, што ескалираше со неприфаќање да биде во коалиција со ВМРО ДПМН преку Теута Арифи, го има одработено господино Стивенсон, Палевски вели, јас би бил уште подиректен, Дуи се наоѓа под уцена од СЈО, има неколку предмети и специјалното јавно обвинителство буквално се користи за политички инжиниринг и прекројување на политичката волја од изборите, вели тој. Се враќаме на локални теми. За година и пол, Охриѓани ќе пазарат во нов современ затворен градски пазар. Со поставувањето на заштитните огради и таблата за градба, деновиве започнаа градежните активности за изградба на пазарот, кој што ќе се простира на површина од 6779 метри квадратни. Започна изградбата на затворениот пазар во Охрид. Деновиве изведувач на работите почна со поставување на заштитните огради, а ја постави и таблата за градбата по законот за градење. Според изработениот проект, новиот објект ќе има подземна гаража која ќе располага со 100 места. На приземниот кат ќе биде сместен пазарот на површина од околу 1200 метри квадратни, а ќе има и трговски простори. На останатите два ката ќе бидат сместени дуќани и деловни простори. Започнахме, односно го почнахме и остварувањето за капиталниот проект затворен современ зелен пазар, кој што беше ветување од страна на градоначалникот Никола Баграчевски и ВМРО ДПМН на претходните локални избори. Значи, остваруваме уште еден ветен проект. На ова место ќе биде изграден затворениот зелен пазар, односно тоа ќе биде административно делено технич трговски објект со вкупна површина од 6779 метри квадратни, од кои 1230 метри квадратни нето површина ќе припадне на затворениот зелен пазар. Со опремен ќе биде исто така со 190 тезги по ХАСАП систем. Затворениот пазар во Охрид ќе се гради преку јавно-приватно партнерство, а инвеститорот треба да вложи над 200 милиони денари. За 18 месеци на ова место овде треба да биде изграден новиот затворен градски пазар, кој во значителна мера ќе ги подобри условите за пазарење на граѓаните на Охрид. Досегашниот отворен пазар е дислоциран на блискиот паркинг, кој во наредната година и пол додека трае изградбата на затворениот зелен пазар, ќе служи како место за продажба на трговските производи. На пригодна свеченост, што ќе се одржи во четврток, 6 април, во организација на Лајанс клубот Лихнидос, ќе биде одбележана 100 годишнината од првата електрична светилка во Охрид. На светилка, кај градското пристаниште, ќе биде откриена и спомен плоча.
На свеченоста по повод 100 годишнината од првата светилка во Охрид се очекува да присуствува амбасадорката на Австрија во Република Македонија Ренате Коблер и председателот на управниот одбор на ЕВА на Македонија Штефан Петер, како и представници на Охридската локална самоуправа и други официјални лица и гости. Првата електрична светилка во Охрид е поставена во 1916 година од страна на австриската војска, за што постои фотографија во подрачното одделение на историскиот архив во Охрид. Охрид го красат многу епитети. Несомнено, еден од главните епитети е Охрид град на светлината. Се разбира тоа е во метафорична фраза, бидејќи го изразува развојот на културата, просветата, верата, историјата и така натаму. Но сепак, ако го сватиме овај епитет буквално, ќе видиме дека навистина Охрид е еден од првите градови во Македонија кој добил свое собствено осветување, односно улично осветување. По повод 100 годишнината од првиот електричен фенер во Охрид, Лајонс клубот Лихнидос покрина иницијатива местото каде што била поставена светилката во 1916 година да биде означено со пригодна спомен плоча на македонски и на германски јазик. Од денеска топол оброк за учениците од Свети Климент Охридски. Со тоа училиштето е прво училиште во Општина Охрид кое што го спроведе овој проект. Од таму велат, целта на проектот е учениците да се хранат што поздрава. Топол оброк за учениците од Свети Климент Охридски. Од денеска започна реализацијата на овој проект со што училиштето може да се пофали дека е првото училиште во Општина Охрид кое воведе топол оброк за своите ученици. Ние сме прво училиште во, мислам дека во Охрид, кој што успешно го спроведе, значи, правилникот од Министерството за образование, и од овој месец, значи, се отпочна тој проект за воведување на топол оброк, а можам да речам и здрава исхрана. Денеска е првиот ден на кој што учениците ќе го видат, значи, тој топол оброк, така да мислам дека во иднина ќе има и поголем број на заинтересирани деца и целта е што поздрав учениците да се хранат. Учениците ќе добиваат риба, пилешко месо, ориз, свариво, овошје и други работи. Има, значи, тука месечно мени, значи, тоа беше работено и со советот на родители и со компаниите. Имаат различни риба, пилешко, ориз, свариво, овошје, значи, во суштина оди, значи, еден целосен оброк каде што се изоставени брзата храна и пецивата. Од училиштето се надеваат дека интересот на децата и родителите за топлиот оброк ќе биде огромен, бидејќи со тоа се придонесува и за еден поздрав начин на исхрана. А во основното училиште Свети Климент Охридски денеска се организираше дефиле на маски и костими, со што традиционално се одбележа денот посветен на шегата, еден од најомилените денови на децата. Принцези, пирати, морнари, јавачи на змејови, спајдермени и што уште не. Вака денеска изгледаше дворот на основното училиште Свети Климент Охридски. Основците од ова училиште со игра и песна го одбележаа денот посветен на шегата, еден од најомилените денови на децата. Денес го поставуваме 1 април, ако сме трети, но наставничката ни рече да го одбележиме како 1 април, да сме маскирани. Во што си ти маскиран? Јас сум маскирана во принцеза, односно Джасмин од Аладин. Во што си ти маскирана? Во Фрозен. Јас во пират, мама ми ја подготви маската. Јас сум маскирана во Шпањолка. Ние одлично се забавуваме. Јас сум маскирана во јавач на диносаурус. Јас сум маскиран во Хари Потер со стапчето. Правиш магија тука за да се забавуваат? Да, си играм со стапчето. И убаво си ги поминвам 1 април. И така. Денеска сум маскирана во пеперутка и денеска е убав ден. Се забавуваме. Во маскенбалот беа вклучени сите ученици од пониските одделенија и трите специјални паралелки за учениците со посебни потреби. Ово Свети Климент Охридски традиционален настав кој заедно со Лајонс клуб Десарети и со средното училиште, значи, со козметичарските паралелки секоја година, значи, успева да ги насмеат и да ги развесела децата, значи, тоа можеме да го видиме по нивните лица каде што со нивните практиканти
ги шминкаат сите ученици кои што сакаат од нашето училиште. Изгледот на децата учесници во дефилето беше збогатен благодарение на учениците од козметичките паралелки при Обштинскиот електромашински училишен центар Светина Омохридски и Лајонс клуб од Десарети. Детските маски ќе бидат презентирани пред родителите наставниците од основното училиште Климент Охридски. Целта на оваа активност е соработка, дружење и презентирање на знаењата на учениците. Од... Срекните лица и широките насмевки зборуваат за детската радост, односно кажаа дека оваа манифестација ќе продолжи и во иднина, велат од училиштето. Во четврток 6 април поради редовни годишни активности од 5 до 17 часот ќе има прекин во водоснабдувањето. Од меѓуопштинското јавно претпријатие Проаква водовод Охрид информираа дека во четврток екипите на претпријатието ќе вршат интервенции на водоводната мрежа, односно превземање на редовни годишни активности како што се измивање на резервоари и водоводни линии, поправка на транзитни водоводни системи и санација на вентили од поголеми профили, како и санација на водом шахти. Акцијата опфаќа измивање и дезинфекција на сите резервари и водоводни линии поради што ќе има прекин на водоснабдувањето во град Охрид и околните населени места, чии што водоснабдителни системи се под надлежност на меѓуопштинското јавно претпријатие Проаква, работна единица водовод Охрид. Прекинот ќе биде од 5 до 17 часот. Лична пријава против 17 годишно лице од струшкото село Вевчани за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. На 13 ноември минатата година од страна на полициски службеници на улицата Васил Стефовски во Охрид при преглед на пријавениот е пронајдена кеса со 5,1 грам марихуана и нож. А Струшката полиција поднесе кривична пријава против 51-годишниот СК од Струшкото село Лабуништа за сторено кривично дело измама. Тој им зел пари на три лица, лажејки ги дека ќе им обезбеди чешко државјанство. Во текот на јули минатата година пријавениот СК од Лабуништа со цел да се стекне со противправна имотна корист довел во заблуда три лица со лажно прикажување факти и можности дека за одреден паричен надоместок може да им обезбеди државјанство за Република Чешка. По ова лицата му исплатиле по 3500 евра или вкупно 10500 евра, а остатокот од парите се договориле да му бидат исплатени по 120 дена откако ќе им ги обезбеди документите. По одредено време откако лицата не добиле никакви документи и со пријавеното лице не можеле да стапат во контакт, случајот го пријавиле во полиција. Во 47-та година од животот вчера во Охрид ненадејно почина Јованка Љатковска, професор по македонски јазик и заменик директор во основното училиште Братство и Единство во Охрид. Во Центарот за култура Григор Прличев денеска се одржа комеморативна седница. Директорот на Основното училиште Братство и Единство Муамер Доко рече дека со смртта на професорката Љатковска, училиштето, вработените и учениците изгубија голем работник, голема личност, голем педагог и пред се одличен другар. Со твоето ненадејно заминување кон вечноста, ние вработените од Основното училиште Братство и Единство изгубивме голем работник, голема личност и пред се голем педагог и друго. Твојата личност ќе остане за секогаш голем пример и кај учениците, и кај колегите, и вечно во нашите срца. Нека ти е вечна слава и голема благодарност од сите нас. Во името на колегите македонисти, професорот Перчо Божиновски на комеморативната седница рече дека со смртта на Љатковска колегите изгубиле голем човек и пријател, но како што кажа, незиниот лик ќе го има во секоја буква на човештината на која ги учеше и своите ученици. И по своето заминување од земскиот свет остануваш бесмртна со сите неизбришливи траги кои ги остави зад себе во текот на својот живот. Воспитана, љубезна, скромна и човечна личност на која материјалното не ти значеше многу, но беше задоволна, бидејќи беше богата со идеи, со колеги, со идеали, со пријатели, исполнета со патриотски занес, љубов, верба и грижа за македонскиот јазик и литература.
Не е воопшто лесно да се рече збогу во колешке, а до вчера сме ти бели на добивање. Разделбата не измерно боли, но помислата дека најдобро сме те познавале, буди чувство на гордост и чест. Премалку се зборовите во споредба со делата што зад себе ги остави професорката по македонски јазик Јованка Љатковска. Многу награди, признанија, благодарници, многу успешни настапи на општински, регионални, државни, но и меѓународни надпревари. Незините ученици освојуваа, а таа како нивни ментор чекореше гордо со дигната глава. Професорката Јованка Љатковска беше погребана денеска на градските гробишта во Охрид. Женскиот ракометен клуб Металург е победник на Final Four турнирот во кадетска женска конкуренција што се играше викендов во салата Билјанини извори во Охрид. Во финалната средба Металург го совлада Вардар СЦС со 26:21 и се закити со златниот медалј, додека во надпреварот за бронзата домакин од Лихни славеше против Куманово со 25:21. Пред овие средби одиграни беа и полуфиналните надпревари во кои Металург беше убедлив против Лихнит, остарувајќи победа од 28:10, додека Вардар СЦС во тесен надпревар го победи Куманово со 23:22. За најдобар играч на турнирот прогласена беше Јана Калајчиевска од Металург, додека најдобар стрелец беше Мила Трајковик од Куманово. Признанието за најдобар голман го доби Јована Мицевска од Вардар СЦС.